Најнова, урнебесна, стендап комедија со Жарко Јовановиќ. Ерор 404. На 8 декември во Павлик Рум. Карти на друга страна.мк. Кликни, купи 400 денари. Побрзајте, купете си карти затоа што ќе нема и затоа што секој народ има фабричка грешка. Само ние македонците имаме по 5-6 фабрички грешки. Не им верувај на данајците, никога дарови ти носат. Позната реплика од антички епе. Внесувањето на бугарите во уставот е внесувањето на коњот во Троја, или познатиот тројански коњ, што било класична стапица. Излегле грциве, ги испозаклале тројанциве и ајо пичко мати. Истата приказна е, која што се повторува со векови. Истата приказна беше како беше намамена Југославија во граѓанската војна. Прво милијардата на Реган, вете на 84-та, почна рецесија во Југославија. Криза, умира Тито. Почна да порека столбовите на врз кои што се почиваше, нели, врз кои што почиваше таа цивилизација, држава, почнуваат полека да се расформираат од внатре. Со многу пари. Како ќе ви кажам малце попосле, секунда-две. Значи, армијата, комунистичката партија, братството и единството, сплотеноста. Американците викаат, ви нема проблем, ви треба милиарда да покренете повторно, да рестартирате економија, да влезете повторно во инвестиции, ова нема проблем. Ве чека милиардата. Ама прво морате да смените системот, не ни се свија ваш економски систем, општествен. И тоа, ајде ќе почнеме да менјаме Марковиќ реформи, не шовона, почна малце приватизација, полека да се приватизира. Не. Више Буш доаѓа тогаш на власт. Не е доволно, не. Мора и политичкиот систем да го смените. Повеќе партиски. Добра, ај повеќе партиски ќе направиме, ама не. Вие како што сакате сега партии повеќе ова. Ние како што ќе ви составиме партии. Ние ќе ги ќе офинансираме повеќе партискиот систем. Ние ќе се ставиме наши луѓе што ќе ги водат тие партии. Све националисти дојдоа на власт. Од будала по будала, најбудала Милошевиќ од сите. Човек поранешен стипендист на Рокфелер. Ама ве чека и кредит од Светска банка. Леле, шубав кредит. Тој па кредит, знаеш како се рестартира економија? Да, има вистина, немаме причина зошто да не ви го дадеме кредитот. Исполнувате сите услови да добиете кредит. До сега редовно сте ги враќале долговите. Ама мора прво да внесете партии, нови, така. Повеќе партиски систем. Да, и ова системов. Системов не одговара тоа. Не може така. Нешто слично и сега. Вчера, завчера, на големи звона, најава. Внесете ги бугарите во уставот, одма отвараме прво поглавје. Дечки, со отварање на секое поглавје, знаете што пари ќе земете од нас? Пример, отвараш поглавје, појма неам, судство, одма зимаш, не знам колку милиарди од тие фондовите нивни, шом си го отворил поглавјето, зимаш одма милиарди од фондовите за судство, не знам за овој, појма неам, градежништво, отвараш, не знам што тамо, како иде тоа. Одма доаѓаш за тоа пари. Земјоделие, одма. Пари, одма. Кој како отвориш поглавје, пари добиваш. Пари! Паре! Ево вам паре! На паре! Дупе вам е зинуло за паре! Не ви текно на оваа позната реплика од еден од најубавите, најсмешните југословенски филмови Тесна кожа 1. Легендарна. Требаше нешто да научи овој свет, да научат овие политичари од тој филм, ако воопшто го гледале. Не е само грзо да ви зине за пари. Не е све во пари. Не во нашиот случај. Кога бараат да плукнеме на све што сме биле.
Знаете која е целта? Не им одговараме, луѓе, треба ова да се подели. Во нивните географски карти треба да има една држава у која што ќе влезе дел од Македонија, во таа голема Албанија и уште една што би ја приграбила Бугарија. Тоа е горе-доле, ама не тоа не го прават они од некои си, они што толку многу сакаат, него само ќе ги слушаат своите овие пријатели. Тоест, они ги слушаат оние на кои им се тие пријатели или овакво колеги во Унијата. Многу е просто. Има, нели, една учителка во едно оделение, не може да ги сака исто сите деца. Едно ќе сака, поишено помоца. Секогаш има едно дете од цело оделение или од цел клас кој што органски не го поднесува учителка. Не знае зашто да ја прашаш и нема логичен одговор, ама едноставно не го сака. Не може да го поднесе. И во таква ситуација они ти викаат: окей, еве ви дар, веднаш ќе ги отвориме поглавјата, само внесете ги бугарите во уставот. И одма отвараме прво поглавје следниот ден, тачно у подне го отвараме поглавјето и одма за тоа отворено поглавје можете пари од нас да земете. Тројански коњ внес на бугарите во уставот. Увод за федерализација и целосен распад, поделба на државата, целосна бугаризација, целосно поништување на македонскиот народ, македонскиот идентитет. Ама сега му викаат на премиерот: и ако не ја земе сега, ако не ги внесеш бугарите, оваа опозицијава, бивши патриоти многу големи македонци цел живот живееле на грб на ВМРО, а сега плюкаат по ВМРО. И они викаат: ако не ги внесеш бугарите уставот, нема отварање на поглавја, нема лапање пари, нема развој. Без тие лапање пари што ти ги дава ова неповратни некои инвестиции, ова кредити, Европска Унија. Готово, стагнираш, умираш, ништо не функционира. Уште толку луѓе ќе земат бугарски пасоши. Ма сите ќе земат бугарски пасоши. Сите од прв до последен. Еве, ја нема да земам бугарски пасоши. И сега дечки многу големи паметни фраери, патриоти, бивши ВМРО-вци кои што цел живот живееле на цицката на ВМРО и правеле бизниси од ВМРО, што правиме се? Еве, ја нема да земам бугарски пасоши. И сега? Како знам дека нема да земам? Дај Боже никада не дознаете дека нема да земам. Да не дојде до тоа кога сите ќе земаат, ако се исполни таа вашето пророштво. Ама еве, ја нема да земам. И знам дека има уште илјадници, стотици илјади како мене што нема да земат. Јебем ти Европска Унија. Фашизоидна творба, профашисти. Мислите дека лицето на фашизмот, на нацизмот, денес е она лице на нацизмот кога Хитлер доаѓаше на власт во Германија? Мислите тука нешто со свастики пред очи вака ќе ви мафтаат? Ќе прават нови нинбершки закони во склоп на Европска Унија, каде што ќе биде поддржана расна, етничка и друга сегрегација, дискриминаторски закони, кои што едни ќе ги ставаат во категоријата на супер раса, други ќе ги ставаат во категоријата на подлуѓе, не луѓе или нижи форми на живот. Мислите дека современиот нацизам или неонацизам и неофашизам во склоп на Европска Унија има ваков лик? Па сега сме 21 век, барем толку научиле. Барем научиле како да ги кријат нозете као змија, што ги крие. Денешниот неонацизам рефлектиран во Европската Унија има човечки лик. Тоест би рекол човечен лик. Он ви зборува за толеранција, за политичка коректност, против говор на омраза. А уствари, во позадина е се спротивно од она што декларативно го тврди и што го има формално на хартија напиша.
И наскоро ќе го видите тоа на дело. Во случајот со македонците е многу лесно се гледа. Еден народ од милион луѓе што живее на Балканот и уште пола милион нека има македонци што живеат на тлото на Европа, не се ни толку, им смета затоа што одбива да прифати административно име наметнато од страна на неговите соседи и спонзорирано од истата таа унија, затоа што таа се грижи за своите браќа и сестри членки, пошто иста тиква дуваат неонацизмот во човечен лик, невидлив на изглед. Но во суштина уште поопасен од оној што го воскресна, тој што го роди Адолф Хитлер. Зошто е уште поопасен? Затоа што не знаеш на што си со него. Со Адолф Хитлер знаеше на што си. Он е нацист, ваков, таков, непријател, црн ѓаол, се тепаме против него. Сега е све една онаква неутрална боја. А од оздола гол неонацизам. Ако ви е до пари, драги мои, еве Бојрум, можете уште денес да ги внесете бугарите во уставот. Ке отворите поглавија, ке земете пари. Иако ние дури да ги внесеме бугарите во уставот, дури да отворат поглавја, треба да бидеме сите свесни дека ние нема никогаш да влеземе во Европската унија. Велам никогаш, затоа што и до моментот нема да го дочека оваа држава моментот која ќе влезе во Европска унија. Што заради тоа што поради тоа што Европската унија ќе се распадне претходно, ќе видиме само како, дали во мирнодопски услови или ќе се лее крв, тоа не го знаеме, или втората опција нема да влеземе од проста причина што претходно, пред да влеземе, оваа држава ќе биде поделена.